Почитувани новинари, почитувани граѓани. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз секојдневно прикажува дека вистински се грижи за сите граѓани. Потврда за тоа се бројните мерки и политики кои успешно ги реализира во сите сектори. Во таа насока е исплатата на субвенции за предадено млеко на 7877 фармери, на чии сметки пристигнаа вкупно 222 милиони денари. Тоа се субвенции за третата фаза, произведено и предадено млеко, односно млеко предадено на преработувачките капацитети во период од мај до септември 2018 година. Со оваа исплата се заокружува исплатата на првата, втората и третата фаза на субвенциите за предадено млеко во текот на минатата година. Вкупно, досега за сите три фази од програмата за финансиска поддршка за 2018 година се исплатени 476 милиони денари за субвенции за кравјо млеко од 3,5 денари за литар и за субвенции за козјо и овчо млеко по 4,5 денари за литар. За само две и пол години, владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, исплати 331 милион евра финансиска поддршка во агросекторот. Без селекција, транспарентно, на сите оние кои исполнуваат условите за финансиска поддршка. Социјалдемократскиот сојуз останува посветен да работи во насока на модернизација, развој и поддршка на земјоделството и земјоделците.